Во пресрет на Летните олимписки игри и Параолимписките игри во Париз 2024, во Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев Куманово се одржа културно-уметничка манифестација посветена на жените спортистки. Настанот го организираше Амбасадата на Република Франција во Република Северна Македонија во соработка со Општина Куманово и Европската куќа Крива Паланка. Голема чест и задоволство ни е денеска што Општината Куманово, заедно во соработка со Амбасадата на Република Франција во Република Северна Македонија, е домаќин на навистина доста интересна изложба по повод претстојните летни олимписки и параолимписки игри, кои што ќе се одржат во престолнината на Република Франција, Париз, 2024 година. Општината Куманово, како и секогаш, е доста подготвена за соработка со голем број на општини и градови, не само од регионот, туку и пошироко, вклучително и државите од Европската Унија. Оваа изложба денеска немаше да биде успешна доколку не ни се приклучија поголем број на учесници, и тоа претставници од Нижното музичко училиште Панче Пешев во Куманово, навистина млади, талентирани деца и големи генијалци, кои што со нивните дела успеа да ја збогатат оваа изложба, но за кои што упатувам и голема благодарност до целиот нивен тим, а исто така и гимназијата Гоце Делчев од Куманово, каде што има навистина млади, талентирани ученици кои што го изучуваат францускиот јазик и кај што на денешниот настан има можност да се промовираат со читање на поема, со презентација која што беше поврзано со жените и спортот, се со цел да докажеме и да покажеме дека Општина Куманово има навистина исклучителни квалитетни млади луѓе кои што со својата работа и амбиција можат да постигнат многу. Чест и задоволство ми е уште еднаш што Општина Куманово денеска е домаќин на оваа изложба и покрај тоа што изложбата беше представена и низ други градови на нашата република, се надеваме за понатамошна соработка и со Република Франција, поточно со амбасадата на Република Франција во нашата држава, меѓутоа и со сите оние држави, амбасади кои што имаат желба едноставно да соработуваат со нашата општина. Bonjour, donc je suis très heureuse que l'ambassade de France soit à Kumanovo à l'invitation de cette ville. Добар ден, навистина сум среќна што денес сум присутна во Куманово како претставник на француската амбасада и на покана на Општина Куманово. Aujourd'hui, nous avons présenté notre exposition Femmes et sport. Денеска ја представивме нашата изложба на тема Жените и спортот, Voilà, qui met en valeur neuf sportives de Macédoine du Nord. Која што валоризира девет спортистки, жени спортистки во Македонија. Et cette exposition a été déjà dans plusieurs villes de Macédoine du Nord. И оваа изложба веќе гостуваше во повеќе градови низ Северна Македонија. Et a deux objectifs, la promotion des femmes dans le sport И има две цели: промоција на жените во спортот et la promotion des Jeux Olympiques. И промоција на Олимписките игри. Et c'est pour ça que je suis avec la mascotte des Jeux Olympiques de Paris 2024. И затоа денеска сум тука присутна со маскотата, символ на Олимписките игри во Париз. На овие Олимписки игри за прв пат адекватно ќе биде застапена родовата еднаквост, односно ќе учествуваат во ист број женски и машки спортисти. Посетителите имаа можност да ја разгледаат и изложбената поставка на Маја Аргакиева, која се представи со омаж на фотографии од врвни спортистки од Македонија. Манифестацијата со музичка интерпретација ја збогатија и учениците од Музичкото училиште Панче Пешев, Куманово.